Најновото мета вели дека имаме наоблачување на времето со проследено со врнежи, но како и да е, имаме добри и доста ете релативно високи температури. Веруваме дека ќе го искористите и тоа време да уживате во природата, сепак тие пролетни дождови навистина знаат никогаш да бидат многу убави и да допринесат и за позитивна енергија и за добро расположение. Како и да е, ние сме секогаш тука без оглед на тоа какви се временските услови да бидеме добро расположени, проследено сето тоа со убава македонска музика. Да го заокружиме секој работен ден еден навистина убав начин, така да го почнеме и така да го завршиме. Денес можам да најавам дека во рамки на емисијата ќе имаме доста интересни содржини, доста интересни настани кои што ќе се случуваат, ќе ги представиме во рамки на нашата емисија на самиот почеток од периодот од 8 до 9 часот во рамки на емисијата Македонија денес. Две доста интересни теми со кои што ќе го задржиме, се надевам вашето внимание, сигурна сум дека ќе биде така, затоа што ќе збориме за некои настани кои што се доста значени и за нашата земја и за оние кои што сакаат да допринесат незиното име и сите работи кои што ги имаме во Македонија да се чујат и надалеку во светот, да бидат забележани на едно од најголемите социјални мрежи, но да не откривам многу, затоа што за да го започнеме во добро расположение и овој работен ден потребна ни е музика. Изборот ова утро падна на ДНК и нивната Најмила како еден начин позитивен за почеток на работниот ден и на денешното издание на Македонија денес, а веднаш потоа во студиото го пречекуваме нашиот прв соговорник со Вики Кампот, кој што оваа година се случува по втор пат во село Дихово. Останете, најавувам доста интересна тема. Thank you.
Време е да го започнеме првиот разговор за денешното издание на Македонија денес и секако да најавиме еден доста интересен настан кој што ќе се случува оваа година во село Дихово. Имено по успешното организирање на првиот Вики кам во село Брајчина во 2017 година од страна на споделено знаење Викимедија Македонија го организира вториот Вики кам кој што оваа година се случува во село Дихово. Зашто всушност станува збор и која е целта на овој настан кој што ќе се одржува на 26, 27 и 28 мај во село Дихово. Ова утро разговараме со еден од заслужните за оваа промоција, ќе кажам, на Македонија и на изучувањето на Википедија како алатка, од страна секако на нашиот драги почитуван гостин Марио Шаревски. Марио, добро утро и добре дојде. Добро утро и благодарам на поканата. Се чини дека првиот Викикам го помина никако незабележано од наша страна, што е минус секако и за нас, но ете, секогаш тој почеток е таков да додека се постават работите и се легнат на свое, вториот веќе ги поправа и грешките и од наша страна и од ваша. Станува збор за еден доста исклучително значаен настан кој што може да допринесе и за запознавање на Македонија, но и за наша корисност и употреба на Википедија, Викимедија и сите тие ограноци кои што тука постојат. Па да, значи токму така. Целта на овој камп, кој што се организира од Википедија на македонски јазик, е преку една, да речем, еден камп, еден семинарски вид на работа. Учесниците се запознаат со сите соработењето на Википедија, односно како таа се користи, како таа се уредува. Истовремено, самите тие да научат како се придонесува на самата Википедија и сите сестрински проекти на Викимедија. Ќе споменам и за тоа малку повеќе. И воедно да бидат на еден простор од кај што ќе може директно да се црпат информации, тоа значи теренски, да се посетат неколку места, да се прибрат информации кои што потоа тие во како едни преку едни да речам вежби или практична работа ќе ги споделат на Википедија. Така што и оваа година како и минатата бевме за прв пат се одржа тој вид на Викикамп во Македонија. Досега значи имаме вообичаено уредувачки маратони и обуки каде што да речеме со дадени, да речеме, студенти или заинтересирани луѓе. Организираме 3-часовни или 6-часовни обуки во рамки на еден ден, каде што прво се обучуваат луѓето, а потоа уредуваат. Ово е малку поинако вид, каде што 3 дена на едно место, надвор од Скопје, во природа во Македонија, се оди и сите 3 дена се работи на прошетка, прибирање на материјали и нивно споделување на Википедија. Да, рековте дека и во првиот камп кој што го организиравте имаше доста голема заинтересираност за сите оние кои што сакаат да ги совладаат овие техники и алатки секако на користење на Википедија и Викимедија. Па веројатно дека оваа година очекувате исто така голема бројка. Кои се придобивките со кои што всушност се ги добиваат сите оние кои што се дел од овој камп? Епа, значи како што споменавте, лани ако со помала медиумска покриеност, стигнавме до еден број од 18 учесници. Тоа беа претежно млади луѓе, меѓутоа еве сега да кажам дека повикот не е ограничен, значи ние лани имавме пријави од луѓе кои се над 60 години, затоа што Википедија како што сите знаете, таа е слободна енциклопедија, меѓутоа по слободна енциклопедија што се подразбира, значи тоа секој може да уредува, но да уредува со на начин каде што ќе сподели веродостојна, точна и проверлива информација, значи да не биде тоа уредување, да речем, од рака или неверодостојно. И во тој поглед, значи самиот камп е отворен за различен профил на луѓе, значи односно секој нешто сака да се запознае со Википедија и проектите на Викимедија. Кога велам проектите на Викимедија, нашата јавност е наколку е запознаена, покрај, значи тоа е Вики софтвер, тоа е софтвер каде што споделуваат слободни содржини, најрашен проект е Википедија, која што е слободна енциклопедија, меѓутоа тука се и ризницата на слободни слики, снимки, односно видео, аудио и мултимедијални материјали, таа е Commons Викимедија или ризница, заедничка ризница на македонски. Тука се Вики речник, Вики податоци, Вики извор, сега се во развивање Вики универзитет, Вики книги, тоа значи повеќе видови на како помали проекти на Википедија, каде што луѓето значи споделуваат и користат проверени информации. Така што како и лани оваа година значи имаме отворен повик, тој треба до 15 мај на самиот настан на Facebook Викикамп Дихово 2018 и на повеќе објави на интернет може да видат пријавата и да пополнат и на основа на тоа ние да ги определиме групите бидејќи како и лани работата на терен и во самиот простор каде што ќе бидат сместени учесниците е поделена во групи.
Да. Ние имаме снимки, односно некои фотографии кои што се од минатото издание на Викикамп во село Брачино. Јас ќе ги замолам колегите од Рижија да ги погледнеме во текот на разговорот. Зошто токму село Дихово оваа година го одбравте? По кој принцип ги бирате местата каде што се случуваат камповите? Многу интересно прашање. Значи, откако лани бевме во Брачино, кое што се наоѓа на западната падина на Баба планина крај Преспанското езеро, оваа година се двумевме, бидејќи овој период од годината, крајот на мај, дали да биде Дојран или да биде Дихово, мислам, ние ги бираме местата врз основа на тоа што специфично и знаменито можат самите учесници да видат таму, да сликаат, да приберат, да запишат податок и после тоа да го споделат. Како што реков, прво се мислевме за Дојран, бидејќи нели Дојран е познат по, да речам, по топлата клима, потоа бидејќи ние имаме проекти во за истражување на земјоделството, на географијата, во Википедија, знаеме дека во период земјоделството таму е поразбудено, меѓутоа на крајот испадна да биде Дихово, затоа што иако тоа е на другата страна, источната падина на Баба планина непосредно до Битола, од причина што ги разгледавме можностите таму, еве еден податок ќе споменам, меѓутоа можеби нашата поширока јавност не го знае. Тоа е за самото село Дихово, кој што потоа нели учесниците ќе го споделат, тоа е дека во селото Дихово во 1883 година, значи тоа е во 19-тиот век, е отворена првата современа модерна фабрика, значи индустријски објект од текстилната индустрија во Македонија и на Балкано, значи уште пред Скопје, Солун и Битола да имаат современа индустријска фабрика, фабрика за текстил отворена во Дихово. Во разговор со мештаните и со нашите домакини кои ќе не прима таму, дознавме дека се уште има некои остатоци од тие први индустријски хали, па тоа ќе биде едно од местата што ќе ги посетат учесниците, ќе ги отсликаат, ние ќе им обезбедиме и печатени и отсликани, скенирани материјали за потоа да уредуваат статии за тоа. Потоа тука е планинарската патека од Дихово до Јоргов камен, која што исто така една група од учесниците ќе ја посети, тоа е во рамки на Националниот парк Пелистер. Во близината се и Нижеполе, Пелистерски очи големо и мало езеро, затоа ќе видиме во врз основа на временските услови дали има можност да се посетат. Јас како планинар и водич ќе увидиме дали се уште на 2218 метри има можност некој од учесниците да посетат. Меѓутоа во подножјето на Пелистер има преубави патеки. Има и доста интересна шума во тој предел. Тука и патека од Првата светска војна, која што самите угостители од Вила Дихово имаат уредувано со странските амбасадори. Така што на повеќе места во тој предел ние ќе ги распределиме групите и на основа на тоа ќе се одржува теренската истражувачка работа, а потоа и работата на интернет, на Википедија. Да, Википедија, местото каде што сите ги бараат нели информациите за одредени настани, личности и места во светот, верувам дека со сето ова се допринесува да се развија Википедија на македонски јазик, па можеме ли да направиме една анализа како помина од минатата година сето она што беше објавено за селото Брајчино. Фотографиите имавме можност да ги погледнеме во текот на разговорот, се следели посетеноста на Википедија и на материјалите кои што таму се поставуваат. Да, значи ние мислам ние заедницата и секако нели споделено знаење Викимедија Македонија која што ги организира овие проекти за развој и раст на Википедија, ние секако имаме и алатки со кои што се проверува посетеноста на страниците, растот на број на страници. Моментално Википедија на македонски јазик има 94.000 страници. Има неколку скок на места во однос на квалитетот нашата. Тоа доволна бројка, се извинувам. Па за бројот на говорители на нашиот јазик е прилично голема и ние процентуално имаме многу поголем обсег на страници создадени на македонски јазик споредено да речеме со некои соседни држави кои што се по население поголеми од Македонија. Она што е битно да се спомене е дека од учеството од учесниците кои учествуваа лани, тоа беа 18, беа претежно млади луѓе од цела Македонија, значи имаше учесници од Кичево, од Битола, од Куманово, од Скопје. Доста луѓе се обучеа да уредуваат. Претежно имавме учесници, имавме и фотографски натпревари, Викија сака храната, кон крајот ово целиот ноември беше тој 2017 година. Па дел од учесниците на кампот бидејќи беа обучени како се прикачува слика на Вики на заедничката ризница, како се категоризира слика, доста од нив учествува. И ми се чини дека и победничката на самиот надпревар, ако не се лажам, беше учесничка на кампот во Брајчино таа година.
Така што сите учесници кои што ќе учествуваат и оваа година, ние ги охрабруваме, значи сите од сите возрасти, сите профили, секој што е заинтересиран да малку повеќе да се запознае со Википедија, да учествуваат, затоа што Википедија како алатка таа нели е слободна и бесплатна, а е многу корисна од секаков вид. Еве сега еден мало едно ќе споменаме една работа за нашата работа на Википедија. Досега еве за сите што се студенти и средношколци, нивните професори многу учествуваат, Википедија не ја признаваме како извор, таа е отворена. Тоа е така, меѓутоа 2010 година Светската Википедија фондација има еден проект каде што јас работев 15 месеци на тој проект. Тој се вика матичен википедијанец, каде што одредени лица кои се обучени во дадени установи, значи во библиотеки, во академии, во галерии, во музеи, обезбедуваат референциран веродостоен материјал со кој што потоа суредуваат статиите референцирано со фуснота и со изворишто. Значи тие не се произволно уредени. Так. Туку веќе се стреми кон тоа Википедија да има сите статии да бидат со проверени извори за секој кој што ќе нели пократо што уредува. Оно што ќе дојде до, еве, нели брзо, некој новинар сака да дојде до некоја информација која ќе отвори Википедија, да е што поверодостојна страницата. Да. Така што, еве, од таа моја работа, јас се додека работа во Македонската академија на науките и уметностите во библиотеката, јас во 15 месеци матичен википедијанец, доста материјали обезбедивме и искениравме, така што, еве, сега учесниците ќе уредуваат за реки во Македонија, реки во околината на Дихово, села од книги што се обезбедени од библиотеката, а се достапни на како слободен материјал преку ризницата на Википедија. Да. Што најчесто се споделува и кои информации најмногу се пласираат на Википедија на македонски јазик? Па во последно време јас еве бидејќи сум веќе 13-та година на различен начин вклучен, во последно време доста актуелни работи, значи се прават, да речеме сега е светското првенство во фудбал, повеќе има за тоа. Зимските олимписки игри кога беа во февруари имаше доста уредување, имавме и сами ние имаме уредувачки денови и викенди каде што на дадена тема се уредуваат статии. Дали тоа се одново или се преведуваат од другите јазични изданија. Значи претежно се актуелните теми. Со текот на времето морам да споменам дека малку ги успеавме да ги оддалечиме оние, да речам, чувствителни политички историски теми, не дека немаме, напротив има доста статии, меѓутоа тие се доста внимателно уредени. Избегнати со ние уредувачки војни што порано ги имало или ги има се уште на некои други јазични изданија на англиска Википедија или на други каде што корисници се расправаат со денови, со часови, си бришат. Тероти има поголем ред воведен, а највеќе тоа јас водам географија претежно, геоекспедиционен проект, имаме агроекспедиции, тоа е за земјоделство. Исто така, Вики експедиција е главен проект, за него имавме сега во април изложба, тоа е сеопштите истражувања на Македонија. Меѓутоа, генерално што се споделува е се актуелните теми. Да речам, во овој период е од годината спортот најповеќе од сите останати теми. Да, спомена дека географијата и сето она е твојот матичен, можам да кажем, интерес и полето каде што најповеќе сакаш да делуваш. Познаци на јавноста по преводот на книгата на Ѓорче Петров за сите предели планински во Македонија. Успеваш ли, Марија, да откриваш уште нови нешта во Македонија кои што досега можеби не си имал можност да ги видиш и тие да ги споделиш со сите останати кои што тоа сакаат да го научат? Да, да, значи се повеќе, иако јас сум толку многу млад, да речам, толку многу години ме занима и ми е интересна Македонија, се повеќе истражувам, така дојдов и до таа книга, до други книги кои ги користиме на Википедија, се повеќе, значи, ги потикнам глачите да за различни врвови, за различни села во Македонија, да ги истражат долу, да речам, тие што се наводите, наводи на македонски или референци, да видат покрајте таа книга од Ѓорче Петров, други книги кои што сме ги ставили, затоа што јас покрај вака печатани на терен се повеќе и повеќе нови работи ноѓам. Еве, последните три години, токму со Википедија имаме еден проект геоекспедиции, тој произлезе од Вики експедициите како главен проект. Ние ги уредивме уште за археологија, за географија, за земјоделство и за астрономија. Во моментов се активни нели вики експедициите и гео и агро, археологија и астро ни се малку во мирување. И можам да кажам дека секој пат се ново и ново нешто откриваме, дали е тоа некоја нова пештера, некој нов извор, некој нов културно-историски податок од некое место, или пак, например, и со земјоделството откриваме нови работи кои што до сега е како да речеме луѓе од град, помнат луѓе, не сме ги знали дека да речеме некој даден поспецифичен вид на некој плод или растение расте во Македонија. Така што постојано и постојано истражуваме Македонија. Еве ќе споменам
сега во рамки на земјоделството ние се работуваме со slow food. Доста, а тие ги заштитуваат автентичните семења и плодови од Македонија, па во рамки на земјоделството ќе истражуваме се повеќе и повеќе на тоа поле. Да, на тоа поле, а сето тоа е повторно нешто што ја прави Македонија посебна, поединствена и по така интересна за да истражуваме и да сваќаме колку е наша и убава Македонија во тој поглед. А секојдневно си се стекнуваш со нови податоци, нови информации и како за сето она што е поврзано со Македонија, па еве можеш ли со нас да споделиш некој податок кој што во последно време тебе те фасцинирал како нешто што се случило во Македонија, нешто што си го дознал, а досега не си имал прилика за тоа да чуеш? Е, па еве како што испоменав, тоа може да се прочити на самата Википедија за Дихово, дека е да. Иако е сел, да речам село во рурален предел, тоа е блиску до Битола. Бруснички населба тука е во близина, во денешно време речи се едно од првите села, меѓутоа се уште се има зачувано својата, да речам, таа уникатност и својата идила. Токму тоа дека во 1883 година се отворила, јас и порано го знам, меѓутоа се ми дое повторно актуелен тој податок, дека таму се отворило едно, да речам, индустријски објект, е за мене многу занимно, затоа што ние од февруари годинава, токму на Википедија имаме еден нов проект, се вика Вики Индустрија, каде што различни специфични индустријски гранки за Македонија ги истражуваме и дадени, да речам, тоа е во текстилот, во прехранбената индустрија, во некој што се пода, речам, за Македонија ги истражуваме и ете, тоа е еден податок што е доста занимлив. А друго нешто што би споменал е она што сега повеќе, бидејќи не е доста историјата, јас сум истражувал географијата, повеќе ме занима и растителниот свет, па очекувам сега во скоро едни доста интересни растенија во Источна Македонија да ги посетиме, муволовни, повеќе да се запознам со тие поендемични, со кактуси во југоисточниот дел и со источниот дел со некои по такви растенија кои што јас не можам толку да им ги изговорам имињата, а сепак читам и гледам дека ги има, сакам да ги видам самиот како такви, како вириат на тлото на Македонија. И она што е најважно, секако сето тоа да се сподели на Викимедија во сите ограници кои што секако нели постојат на македонски јазик и сите они кои што сакаат да дознаат веродостојни, ќе кажеме, податоци кои што се проверени, да ги научат и секако да ја запознаат на еден начин Македонија, па колку еве младите околу тебе сакаат да те следат во сето тоа што го работиш, има ли доста интерес за зачувување на историјата, знаменитостите и сето она што е поврзано со Македонија? Па да, да ви кажам се повеќе, бидејќи ние, да речеме, како млади луѓе користиме се, да не се свати тоа погрешно, употребуваме доста, еве, Википедија како алатка ја земам за пример и други нешта кои што ни укажува дека истражувањето на нашето родно место Македонија, да речеме, не е нешто што е баук за сите нас, тука едноставно може да е дел нашето хоби, од нашето уживање со велосипед, или на пример оно што се занима за фотографија може да слика, потоа да го сподели или да снима, така што има доста и мене ме радува тој податок. А од друга страна, бидејќи сум на поканет за тоа, сакам да кажам дека нашите млади, да речам, младите луѓе, иако и по возрастни луѓе секако го прават тоа, доста добро ја сваќаат Википедија како алатка. Еве сега еден пример ќе споменам од нашето работење. Пред две недели имавме уредувачки маратон со архитекти, претежно млади студенти и веќе дипломирани архитекти, со кои што тоа е традиционално веќе трета година го одржуваме во април. Тој беше на архитектонскиот факултет и со нив се создадоа 57 статии од областта на архитектурата за знаменити светски и македонски архитекти, за градби, за начин во архитектурата, така што претходно имавме со велосипедистите во јануари од критична маса, од наточак. Сега гледаме со студенти по географија тоа да го направиме. Така што сакам да кажам, младите луѓе, она што им е хоби и интерес, многу едноставно преку Википедија, преку слободен софтвер, секој знае да пишува, нели, нас не учат во основно средно училиште да пишуваме одреден стил, граматички, многу е лесен начин на употребување на оние што знаат да речеме WordPress сајтови да прават, уште полеснет интерфејсот и уредувањето на Википедија. Така што се наоѓа простор за многу придонес, а да се пополни времето на многу интересен начин преку овие алатки. Да, токму така ќе биде и на 25, 26 и 27, односно 26, 27 и 28 мај во селото Дихово. Пријавувањето трае до 15 мај. Да. На кој начин секако можат и каде да се пријават, како ќе бидат сместувачките капацитети, како изгледаат овие три дена на терен? Вака, значи, она што е интересно, како и лани. Лани бевме сместени во вила во самото село Брачан, така сме сега сме во вила Дихово, да е позната, доста луѓе знаат.
во самото село Дихово. Пријавувањето треба до 15 мај, за да може ние до 25, односно 26 да ги организираме групите, ние да подготвиме материјали за самите учесници, или тоа покрај оние што се маечки, тефтери за на терен да може да се запишат луѓе, бидејќи можеби ќе разговараат со мештани, со постари луѓе, а теренските истражувања наметнуваат да се запише нешто бидејќи не се помни се. Тоа го прават етнографите, антрополозите на терен. И значи сместувањето ќе биде во таков амбиент во самото село, нема да има шатори, тоа не е тој аспект на на теренско истражување, значи ќе бидат сместени во Вила Дихово, ќе имаме интернет таму, значи најпрвин првиот ден со пристигнувањето ќе има обука каде што сите учесници ќе бидат обучени, бидејќи ние не знаеме на самата пријава што се пополнува на самиот настан на Facebook, се пополнува и знаење колку некој е запознат со проектите на Викимедија, дали е само читател, дали некогаш учествувал на фотографски надпревар или слично. Значи првиот ден ќе бидат општи запознавања со што е Википедија, оние кои што немаат кориснички сметки да ги регистрираат, тие се бесплатни многу брзи, дури не е потребно ни да се има имејл адреса за да се отвори корисничка сметка. Меѓутоа таа е потребна па за да се може да се прикачи слика, да се пишува и сето тоа. И потоа останатите два дена ќе бидат поделени групите на три групи. Ние најголемиот број учесници е 25, така што ние по 7 до 8 луѓе ќе ги поделиме групите. Едни ќе одат ќе планинарат и повеќе ќе истражуваат географијата, други ќе истражуваат културно-историски знаменитости во Дихово, селските цркви ќе ги сликаат, ќе ги истражат и една група најверојатно ќе може да оди или до Битол или со нашите уредници и соработници од Битола ќе направиме уште еден настан кој што тие ќе го посетат. Потоа тука се секој ден е уредувањето назад кој ќе се вратат во сместувањето, бидејќи тука има интернет, тука има различни интересни видови на вики игри, јас не ги познам до толку. Има уредувачки маратон на краток ден, да вики доџо некој игра така што брзо секој уредува една иста статија и така натаму. Така што тие три дена времето, се надам, временски ќе биде добро и самите учесници ќе имаат исполнето време. За разлика од лани во Брачин, овдека нема езеро, лани имавме посета и на плажа на во Долно Дупени на Преспанското езеро, меѓутоа тука е градот Битола што е, има извонредни ноќен живот извонреден, интересни работи се видат, така што и тој ќе го имаме тоа во предвид, ако немаме езеро, имаме Битола да биде посетен. Да, Марио, јас ќе ви посакам да помине сето тоа навистина во една убава и позитивна атмосфера, што поголем број на обучени лица кои што ќе споделуваат корисни информации на Википедија на македонски јазик, а ние секако останува да ја посетуваме секоја нова статија напишана, да споделуваме информации, секако да дознаваме сето она што е од наш интерес, а споделено од сите оние кои што сакаат да споделат знаење, токму тоа е и вашата цел, споделено знаење Википедија на Македонија. И ви благодарам што ете секогаш имате можност и интерес да споделите вакви информации со гледачите на Македонија денес, па се надевам дека можеби и по завршувањето на Викикампот ќе споделиме како сето тоа поминало и сето она што дополнително вие го работите за збогатување на мрежата на Википедија на македонски јазик. Ви благодарам многу за ова просторот да ги споделам овие работи. Да. А ги покануваме сите заинтересирани секако да се пријават на конкурсот, односно на обуката која што ќе се случува 26, 27 и 28 во селото Дихово, Википедија на македонски јазик, и верувам дека ќе ги пронајдете на социјалните мрежи. Доколку имате интерес, ќе го посетите заедно со нив ова навистина прекрасно село кое што има богата историја, а дел од тоа ќе успеете реда навистина убав начин да го споделите на Википедија на македонски јазик. Тука ќе му се заблагодарам уште еднаш на нашиот соговорник, а најавуваме на кратка музичка нумера, потоа веднаш во студиото ни пристигнува уште една соговорничка со која што ќе најавиме исто така еден интересен настан.